под слоганот «Нема оправдувања, зголемете ги платите, наставниците заслужуваат». Пред МОН денеска се одржа протестот на просветните работници во организација на СДСМ. Тие побараа покачување на платите за 12% од септември, наместо од март идната година како што најави владата. Наставниците кои излегува на протестот порачаа дека го бараат тоа што им следува по закон и се пожалија на притисоци. Иако актуелната власт преку директорите на училиштата се обиде да изврши притисок да не се присуствува на овој денешен собир, евене, тука горди, исправени, да кренеме глас за зголемување на платите на наставниците. Законска обврска мора да се почитува. Одговорност на власта е да ги зголеми платите на наставниците во септември за 12%. Паралелно со протестот пред МОН, пресконференција одржа и министерката Јановска. Таа оцени дека протестот е неоправдан и, како што изјави, манипулативен и за наставниците и за јавноста. Јановска повтори дека поради долговите кои во МОН ги оставила предходната власт, во овој момент единствена можност е само нивелирањето на платите од 0,5%, кое во септември ќе го добијат сите наставници, а побараното покачување од 12% ќе се случи во март идната година. Безобразно е, после само 2 месеци, власта која не обозбеди доволно пари за да им се исплатат платите, да бара покачување. Ние, веќе кажав, обезведивме огромни средства за да можеме да им ги исплатиме платите на луѓето. Државата беше економијата во слободен пад. Дека во овие 2 месеци се обидуваме да ја стабилизираме, тој слободен пад да запре. После тоа да почнеме да се движиме кон нулата, и од нулата натаму да градиме просперитетна и современа и држава во која граѓаните ќе бидат задоволни, вклучително и од нивните плати. Лидерот на СДСМ Филипча од протестот порача дека владата нема оправдување што наставниците нема да ги добијат покачените плати. На обвинувањата дека протестот е политички, тој одговори дека целта на политиката во образованието била просветните работници да имаат бенефит. Тука се собрани просветни работници, членови на СДСМ, нема никаква врска со синдикатот, ама ние бевме тие кои што инклузивно работевме, ги слушавме барањата на просветните работници и максимално излегувавме упресред и во најкризните времења за да им се зголеми животниот стандард. Во таа смисла, не испраќаме политичка порака. Еве, имаше ребаланс на буџетот, можеа да обезбедат дополнителни средства, обезбедуваат средства за некои други работи, за нови министерства, за нови работени во тие министерства. Значи, изговор е дека не може да се најдат пари. Од Сонг се оградија од денешниот протест и го оценија како обид за купување на политички поени. Побараа членството на синдикатот да не учествува на протест каде синдикатот не е организатор.